Министерството за финансии изготви граѓанска посебна секција во менито со граѓани и оние пет најрангирани прашања. Како ви е планот понатаму, колку би требало време за да се Квери, пардон, да се направат кверија кон базата. Веќе со овие информации може да се влезе во базата и да се повлечат информации и да се прикажат визуелно. Значи, Дали видеото кое што го видовме е демо верзија? Ова видео како прво видео за тој дел, сака да биде отчетен кон Потреба од плаќање данок. Тоа е дел од еден планиран серијал. Значи, тоа е Идејата, дали исто Помеѓу приходите и расходите, односно како влегуваат, како да ги наречеме како агрегатори кои што за времето кое што ќе ни биде потребно за да се реализираат сите серијали. Потребно за да се представи кон публиката. Благодариме. Идејата на хакатонот беше млади и паметни луѓе во период од 48 сати да развијат идејни решенија за веб апликација, за игра и за видео и видеа за граѓанскиот буџет. И практично нешто што досега било развивано од институцијата, сега е развиено од овие, од граѓани, од млади паметни луѓе, а ќе биде користено за подобро да се објасни и на едноставен начин на граѓаните да им се објасни за тоа што се содржи во деталниот буџет на државава. Ние сме многу задоволни, бидејќи, еве, во еден многу краток период успеа тимовите да создадат иновативни, многу креативни решенија. Тука се со мене победниците. Ние сме прво многу горди, бидејќи, еве, тука дојдоа луѓе кои што се способни за многу краток период, практично за еден викенд, да создадат иновативни, нови производи, многу креативни. Секако останува работа сега во еден период од месец дена тие да се доразвијат до финални производи, но гледаме од енергијата која што имаат тимовите, сме цврсто убедени дека тие ќе успеат тоа да го направат.